Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојдовте во ново издание на емисијата Аргумент Плюс. Наши вечерашни гости, како што најавив и во централниот дневник, е Зоран Димитровски, генерален секретар на Демократски сојуз. Димитровски, благодарам што сте дел од ова издание на емисијата. Добро вечер, благодарам на поканата. И новинарот Бранко Геровски Плюс, им поблагодарам Геровски што еве сте дел од оваа емисија и што најдовте време вака пред крајот на годината да поразговараме за сите наши згоди и незгоди, како велиме. Добро, настаните претежно од политичката сцена или од тој дел, не стивнуваат на интензитет, има секојдневно и секако колку ние сакали или не, сепак политиката ги диктира и останатите случувања во сите други процеси. Затоа ќе ве прашаме ве денеска, лидерот на опозицијата Геровски повторно фрли ракавица покрај некој пат до владата со можност да издействува предремени парламентарни избори в година. Еве дури сега отиде чекор подалеку, вели да бидат во мај на 14 или 21. Како го оцените расположението на опозицијата, полнос нова прашање? Опозицијата нормално бара предремени избори, затоа што според сите истражувања на рейтинзите во овој момент и веќе подолго време опозицијата има прилично повисок рейтинг од партиите на власт и тоа е силен мотив да се побарат предвремени избори. Малку изненади ова изјава на Мискоски или тие што повнимателно ги следат состојбите во политичките кулуари, во политичките воства, може би не ги изненади толку, бидејќи се слуша дека постои едно превирање и во блокот, политичкиот блок на власта. Делот тоа превирање во ДУИ, например, веќе јавно избива. Се слуша дека слични превирање има во СДСМ. Не е исклучено да дел од темите на кои се водат внатрешни политички дебати, расправи, калкулации, тргови, може би, е и прашањето на предвремените избори. Но во секој случај, мислам, нека исходот на таа тема ќе зависи од тоа како СДСМ ќе ја процени ситуацијата и кога ќе биде вистинскиот момент според СДСМ да се оди на избори. Не можам да проценам во овој момент каква е математиката на премиерот Димитар Ковачевски, на лидерот на СДСМ и какви се игри се во прашање, какви се интереси се во прашање, но мислам дека деновиве брзо ќе добиеме одговор на оваа понуда од Мицкоски. Еве, може би Димитровски ќе ни каже што тоа се случува и какви превирања има во СДСМ или да речеме во блокот на позицијата каде што и Демократски сојуз е дел. Па не би можел да знам точно дали има превирања во СДСМ, освен она што го читаме во медиумите се. Во делот нели на предвремени избори, сигурно во контекст на предвремените избори, да официјалниот став нели на и на СДСМ и на владеачката коалиција е дека е против предвремени избори, односно за завршување на мандатот. Меѓутоа, од аспект, можам да ви кажам, од аспект на Демократскиот сојуз, ние сме, прво, мора да се исполнат неколку услови за да има предвремени избори. Едниот од условите, според нас е, ние нема да се согласиме да одиме на избори пред да се донесе законот за една изборна единица, изборниот закон, кој што е во парламентарна процедура, да не забравиме, и председател Џафери се уште го чува во ФИОК, иако помина комисии, и не е само тој дел важен, важен е и делот, значи не само една изборна единица, туку фактички покривањето од страна на медиумите на изборната кампања да биде еднакво за сите партии. Знаеме медиумското време и уште многу други елементи, финансирањето на политичките партии. Ние бараме измени, имаме конкретен закон доставен во парламентот, кој што ги помина комисиите, реков. И сега знаеме дека има други преверенија на политичката сцена, дека имаме појава на нови партии. Тие буквално немаат можност, ако се распишат предвремени избори по стариот закон, немаат можност да имаат еднаков пристап до граѓаните. Исто и така и ние како помали политички партии. Втората работа која што исто така важна, дел од нашата програма која што како партија сме понудиле, која што се поклопува со политичкиот момент во контекст на борба против корупцијата. Ние бараме да се оствари тој дел од нашата програма, да се формира агенција за борба против високата корупција, која што ќе биде создадена меѓу другото и контролирана од едно независно тело, во кое треба да има и новини. И ова го наметнувате како услов? И тоа го наметнуваме како услов. И третиот елемент, дека би сакале уставните промени, фактички, да бидат после изборите. Да се оди на избори со сите партии да одат со собствена, нели, политичка агенда,
но да не ја оптоваруваме сега политичката состојба во Македонија, за што знаеме какви поделби има, и бараме уставните промени да се одложат за по изборите, кога ќе биде поясна слика, нели, која ќе биде власта која ќе ја води државата и каква политичка агенда таа ќе застапува. Ама предпоставувам дека нели уставните измени, па нели кога ќе се пребројуваат после кој гласал за, кој гласал минус, на некој, на нечие конто има плюс, на нечие конто има минус, предпоставувам и од тоа како предострожност, како превентивна. Ние во контекст на уставните промени го имаме кажано ставот. Чекаме од не само да чекаме од бугарската страна, туку бараме фактички и од нашата страна да во сите разговори со меѓународната заедница, со нашите стратешки партнери, со Соединетите Американски држави, со пријателите од Европската Унија, постојано да се инсистира дека бараме одстапка од бугарска страна во контекст на прифаќање на македонското малцинство, нели, реализација на... Еден вид реципроцитет. Еден вид реципроцитет, знаеме дека уставот тама не може да се менува, меѓутоа, тоа го бараме како услов, меѓу другото, заради не само заради задоволување на некаков реципроцитет, туку затоа што ние утре треба како евентуално членки, нели, во Европската Унија, со Бугарија да бидеме пријатели, нели, не да се гледаме на ниша. Не е идејата во тоа. Ако сакаме да создадеме вистинско пријателство, тогаш мораме да имаме подадена рака и од другата страна, да бидеме вистински пријатели. И тоа го бараме и од нашите, од министерот за надворешни работи, од премиерот, постојано да го потенцира во на средбите, на меѓународните средби кои што ги има. Еве, Гаревски, вие спомнавте дека ако не е денеска, ви денеска изостана одговор на ова барање или иницијатива од опозицијата од Мицковски, рековте дека очекувате овие денови набрзо. Врз основа на што ги темелите овие очекувања дека баш овие денови ќе има некаков одговор од позицијата на барањето на Мицковски? Да, прво, затоа што сметам дека е прашање на елементарна пристојност во политиката да се возврати на фрлената ракавица. Од друга страна, СДСМ е сепак владеачка партија, една од двете најмокни политички партии во земјата, и не може, кога втората најмокна политичка партија бара предвремени избори на ваков директен конкретен начин, да не одговори на тоа прашање. Тоа би било молкот, би бил сигнал за повлекување, за страф, за фрустрација. Мислам дека тоа не е нешто што доликува на СДСМ, и сигурен сум дека ќе има одговорно прашање. Сосем е возможно да одговорот биде повторување на ставот не, одиме до 2024 година, до крај на мандатот, и потоа ќе преме сериозни анализи дали е тоа одржливо и можно со оглед на проблемите со кои се соочува ова. Ебе, за вас колку е одржливо и можно наредната година сепак да има предвремени парламентарни избори, бидејќи ги гледавме социјалдемократите со ние нели трибини во јавноста, па обично велат кога излегуваат социјалдемократите на трибини кои се спуштаат меѓу преганите, дека нешто се спрема. Иако нели досега сите нели информации биле дека нема да има, дека ќе се оди во редовниот термин. Јас ќе бидам многу директен и јасен. Ако сака премиерот Ковачевски да го истера мандатот до редовниот термин на сените избори, значи до крај, тој треба да стори две битни клучни работи. Еве, да речем, првата работа е ова со прашањето за бугарите во уставот. Се надевам, после ќе имаме малку повеќе кажеме за тоа. Значи, апсолутен приоритет по мене е да го спушти, да ја спушти тензијата и притисокот, и да дојде не само до формално одлучување, туку до суштинско одлучување на ова прашање и до префрлање на темата на терен, на кој се разговара со аргументи на еден европски начин, а не врз база на овие притисоци на ваква политичка агресија, бидејќи ова не личи на ништо. И тоа за уставните измени, така да, се подготвува терен и план се. Апсолутно, и тоа ќе го образувам подоцна, се разбира. Тоа е едното прашање, што мора да го постигне во овој момент, без одлагање, Ковачевски. Второто прашање мора да покаже директни, конкретни резултати во борбата против корупцијата. Не со акција од типот каква што видовме на Табановце и со такви акции треба да има, се разбира. Но треба да биде јасно дека како да кажем, главата на октоподот, да се подсетиме на една стара метафора, секогаш е во власта или близко до власта. СДСМ, овој СДСМ сега, со Ковачевски начело, наследи
една структура, е наследник на една предходна структура, и јас тврдам дека во таа структура има сериозни ликови и сериозни, како да кажам, организации кои се коруптивни, кои ствари создадува еден коруптивен систем во државата, и тоа е таргетот на кој треба да удри Ковачевски, ако сака да остане на власт до крајот на мандатот, и не само да остане на власт, туку евентуално да ја промени и сликата на теренот, односот на силите, која во овој момент е лоша, еднаква на она што го видовме на локалните избори, и тоа е слика која води кон директен пораз на СДСМ. Значи, нема многу избор. Или тоа ќе го направиш, или крај на приказната. Така, затоа што има и дел во владеачката коалиција и во парламентот, еве и меѓу другото и Демократски сојуз, па тука и Дом, околу уставните измени се бараат еве условувања, и тоа за една изборна единица. Има декларативна согласност од двете најголеми партии во власта дека тоа ќе биде, меѓутоа еве што велат состојбите и активностите на теренот, дали ќе дозволат сега барем за овие избори да има предстојните парламентарни избори кои ќе кажам искрено јас не верувам, меѓутоа морам да се надевам. Многу што овие партии што се надвор од парламентот сега. Морам да се надевам затоа што гледаме кон што води ваков еден систем во кој што се репродуцираат само политичките елити на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ на власт постојано, и дека немаат другите политички партии можност пред се, она што го зборував и предходно, бидејќи немаат исти услови за политички натпревар. Значи, тоа прво треба да се доведе во ред. Понатаму сметам дека најголем противник до сега, бидејќи официјално, беше ДУИ на ваков систем, нели, во ведување на изборна единица, затоа што во шестата изборна единица со 6000 гласови добиваат повеќе пратеници, а на ниво на Македонија сметат дека би изгубиле некој пратеник повеќе. Меѓутоа, во принцип, големи губитници ќе бидат двете политички елити, и ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, затоа што во тој случај сите нас што не викаат Python партии, нели? Ако сме Python партии, дајте една изборна единица да видиме дали сме Python партии, нели? Што се плашите од тоа? Нивниот страф е буквално затоа што се работи за големи коалиции, и едната и другата, 20 на партии или 17-18 колку се партии во двете коалиции. И буквално ако се ослободат од нас, тие фактички ќе имаат многу помалку претеници утре во парламентот, без нас. Дали нашата меѓусебна борба ќе докаже кој од нашите политички партии ќе влезе во парламентот, меѓутоа тие претеници нема да ги имаат ниту ВМРО-ДПМНЕ, ниту СДСМ. Затоа не сакаат да дадат една изборна единица. Ќе видиме како оваа приказна ќе се одвива понатаму. Ние имаме поддршка од ОПСЕ, имаме поддршка и од Европската комисија, поддршка и од други европски земји кои што се за демократизација на изборниот политички модел, и не само за една изборна единица, и тоа би сакале да го истераме до крај. Меѓутоа, ајде, не се малку поголемо шаренило. Да се вратам само на една поента околу ова предходно што го говоревме, околу политичките привирења. Ние јавно видовме дека во ДУИ има политички привирења и дека се предлага Алијанса да стане коалиционен партнер. Како коалиционен партнер во владата, ние рековме јасно дека не чувствуваме потреба од такво нешто. Ако заради внатрешните политички проблеми на една политичка партија, не чувствуваме потреба Алијанса да, не чувствуваме потреба да се проширува владата, затоа што тоа ќе значи дополнителен проблем и во меѓуетничкиот баланс, меѓу другото кој што се создава во владата. Ние сега имаме 10 министри албанци и 10 министри македонци, кој што воопшто не би било проблем, доколку тоа, нели, видовме какви узурпации се прават од страна на една политичка партија во етничкиот табор кај албанците. И ова, ми сметаме дека дополнително ќе има влијание на нарушување на тој етнички баланс. Етничкиот дисбаланс ќе доведе до етнички дисбаланс. И ќе доведе до тоа, и ќе буквално ќе ги овозможи сите оние политички, фактички ќе овозможи остварување на политичката програма на владата, и пред се она што ние сме го барале како помал коалиционен партнер. Ја сега ќе најавам пауза за реклами, па продолжуваме со дебатата. Продолжуваме, почитувани, со дебатата, наши вечерашни гости Зоран Димитровски и Бранко Геровски. Геровски, за уставните измени се наметна како прашање да се биде или не на патот на Европската унија, односно да се дојде до почеток и официјален на преговорите. Што мислите, како ќе заврши оваа приказна? Рековте дека може би ќе треба, нели, малку да се намали тој притисок, дека сега треба до пролет или до есен наредната година да се донесат и уставни измени.
Не, не реков јас дека треба се донесат ни на есен, ни до година. Јас имам проблем со тоа. Прашање не, спорувам за тие направам... дека билат за да се намали притисокот што го прават, нели, властите... Притисокот мора се намали, бидејќи притисокот е самоубиствен за СДСМ и тоа е, се надевам јасно. Но ја имам суштински проблем и голем дел македонската јавност има проблем и би сакал мала експликација само да објаснам. Значи, идејата е, бугарите се внесат во преамбулата на Уставот. Преамбулата, заради гледачите и генерално да обяснам, е еден текст, една мала приказна за тоа како е создадена ова држава. Па се спомнува Кушевската република, Аслом, Седохридскиот договор. И се редат народите и деловите од народите кои живеат во Македонија. Никој од овие што се спомнати во Уставот, народи, делови од народи, никој не ја оспорува да генерална приказна за тоа како е создадена оваа држава. Бугарите, официјална Софија, представниците на бугарите во Македонија, имаат еден сосема спротивен наратив, сосема спротивна приказна за тоа што е Македонија и што се македонците. Кратко кажано, македонците се бугари кои во 1945 година стануваат македонци, откако предходно Тито, пред Тито Коминтерната, прават еден инженеринг и прават држава со сила, на сила и така натаму, вештачка творба. Тоа е приказната, тоа е сосема спротивна нова. Јас сум убеден дека барањето бугарите да се внесат во Уставот го нема во договорот за добрососедство, токму од причина што тоа е апсолутно спротивен на овој наратив. Нема никаква логика, нема, нема никакво политичко... Да сами обврска, бидејќи така се зборува дека и сами пресели обврска. Самите еден ден како дошле до таква приказна, но суштината е во тоа дека нема политичко предвување, освен, може би, ако се договорат двете страни, Скопје и Софија, нешто јас мислам дека треба да работи влада на Ковачевски и Ковачевски лично, и Бујар Османи, и претставател Стево Пендаровски, освен ако не се договорат како анекс на постоечкиот договор за добрососедство или како декларација со уставно значење во бугарскиот парламент, Бугарија и бугарите да ја го прифатат наративот од преамбулата на македонскиот устав, а тоа би значило да ја прифатат самобитноста на македонската нација, историската генеза и така натаму. Ако тоа се случи, не би имал никој никаква пречка да бугарите влезат во уставот. Но во ваква ситуација тоа е ова е шизофрена ситуација. И тоа треба отворено да се каже. Тоа е некоја гаранција што е бараше и ВМРО ДПМН? Не, на некој начин, некакви гаранции. Некаква поинаква гаранција бараше ВМРО ДПМН, се спомнуваше Европскиот парламент. Не. Ова е прашање кое треба да се реши прво добрососедски, да се реши пријателски, да се реши на европски начин, да се утврдат фактите и вистината, затоа што утре при таква промена на преамбулата, веројатно и на тој договор за добрососедство како и на преспанскиот ќе се повикува, може би дури преамбулата. Мора да има логика во целата работа. Зошто е Охридскиот рамковен договор ставен во преамбулата? Па за се оправда концептот 20% билингвална федерација. Да не речам сега ова што го имаме во политиката, не имаме во Македонија реална федерација, да не се заложуваме. Имаме поделба на власта по национална основа, половина влада албанци. Сега некој може би се тревожи така натаму, меѓутоа за тоа имаме реална основа дадена во уставот, некакво образложување, некакво приказно оправдување и тоа е тоа. Но за бугари во уставот... Уставот е бадентер, меѓутоа за владата не важи бадентер, тоа е политичка влада и тоа е постојано одговорот што го добиваме од политичките партии на албанците, кога им велиме дека нели 25% на секаде сте според онај процент кој што треба да го за пополнување на државните институции, меѓутоа во владата сте 50%. Така или може би утре 51%, ама тоа е политичка влада. Да, меѓутоа ако имаме политичка влада, тукаш дајте да се договориме да го преиспитаме у правилото на Бадентер. И гледате затоа е сега зато што... барањето што како велат албанците, ако се отвори уставот, покрај ова барање, ние ќе бараме да се тргне процентот 20% и да биде јасно. Тоа не е случајно.
затоа што уставот е пресек на политичката волја во едно време и тој треба да го одрази реалната состојба на теренот. Тоа едно време го и Алијанса зато и Беза, имам проблем па сега нешто последно зато, време и не го споменува тоа. Затоа ставањето на бугарите во уставот не е прашање на волја дали ќе се оди во Европа или не, дали некој сака Европска унија или не сака, па овие многу повеќе сака, некои други помалку сакаат, туку е прашање на аргументи и на сериозни расправа. Дали 2 и 2 се 4 или 2 и 2 се 5. Тезава сега е, абе, 2 и 2 се 5, ама тоа е поприлично близко до 2 и 2 се 4. И што ви пречи 2 и 2 се 5, да кажеме? Ми пречи! Затоа што нема логика, затоа што е математички неточно, нели? Сакате нешто околу да, не, во контекст на уставните промени. Значи, внесувањето на бугарите на уставот воопшто не беше дел од приказната кога се правеше договорот со Бугарија. Тоа отпосле председателот Радев после тоа го наметна и го стави, се сеќавате, оние декларацијата на бугарскиот парламент, тие ставови што ги донесува, никаде таму не беше споменато. Владина седница, значи, нели да, никаде таму не беше споменато дека треба бугарите да влезат во уставот. Тоа го направија отпосле, откако, нели, затоа што видува дека приказната, со така наречената приказна со човековите права, полесно им поминува во Европа, демекеве ние во суштина се залагаме за правата на бугарите во Македонија, а не за негирање на нечии други права. А во суштина, тоа е само маска за негирање на нечии туѓи права. Затоа што вие видовте, ние регистрираме здружение не само што ги носат имињата на тие, туку таму имаме пароли, да речеме на Ванчо Михајлов парола во Битола, каде што точно кажува дека македонската нација е измислена и така натаму. Значи, ние треба да толерираме негатори. Значи, треба да толерираме некој што ве негира вас како народ, како нација, како етнос, како јазик и така натаму. Затоа што за нив тоа е, се разбира, вие можете, она здружение Ратко предходно што беше во регистрирано, нели, судот во Страсбур исто така им даде за право дека тие имаат право, да, дека тие имаат право дури и да негират. Меѓутоа ние во контекст како држава, како суверена држава, ако го дозволиме тоа право, па бараме тогаш, ако ништо друго, бараме тогаш исто право да имаат и оние што се чувствуваат како македонци во Софија, по последниот попис се 1400 и колку таму, предходниот 1300 и нешто, 1300, мислам, предходниот, така, предходниот беа повеќе, меѓутоа 1300. Какво загрозување чувствува Бугарија ако регистрира здружение? Значи, идејата е овде дека, според мене, е безобразие да барате од една страна, од една држава, да ги правата на бугарите да ги заштити и да ги запише дури во уставот, а вие, вадејќи се на тоа дека имате, условно речено, јакобински устав во кој што имате една нација, сите се французи, нели, во Франција, дека имате една нација, дека не признавате други. Прво, не е точно. Имате турци кои што ги прифаќате и ги признавате, имате роми, имате ерменци и така натаму, имате настава на турски јазик, имате здруженија, политички партии, на крајот на криштата, ова Бугарија, значи не зборувам за Бугарија која е во социализмот и така натаму, која до 56-та година имаше и ги признаваше правата на македонците. Дури оваа Бугарија прифати политички партии на македонците. Омој Илден Пирин беше регистрирана до 93-4 година. Па дури имаше советници, градоначалници. Градоначалник, сакам да кажам, дека таа пракса постоела во Бугарија и сосема цивилизирано е вие. Сосема цивилизирано. Југославија. Идејата е дека уставните промени овде ќе поминат глад ако се случи тоа во Софија. А ништо не бараме друго. Сега не очекувате да поминат глад. Така, јас мислам дека нема 80 пратеници во парламентот кои ќе го дадат гласот, токму од овие причини, затоа што очекуваат искрен однос од другата страна и подадена рака. Онака како што го добивме на крајот на криштата и од Србија. Дури од коалициониот дел на владачката партија на СДСМ во парламентот, очекувате дека нема. Јас сметам дека има и пратеници од СДСМ, некои се веќе познати во јавноста, имавте предходно гласа против францускиот предлог, дека има и други пратеници на СДСМ кои што не го прифаќаат ова и мислам дека ќе биде силување доколку се оди на Москва. Ви хипотетички да спеам да додадам само. Да претпоставиме дека ќе се најдат 80 пратеници во парламентот кои ќе речат магаре тоа, нели? И ќе гласаат, нели? Се може да се случи во политиката, се изгласат под голем притисок, разни кастриоти, така натаму се ноѓаат во некои прилики и може се да се... Така, суштината е... Кастриот го споменавте, тој во едно интервју
изјави, па вика секогаш ќе се најдат такви луѓе што ќе гласат. Па така, како него, како тој, како него ќе го најдат излеко од некаде, како квиско, така е Божа се најдат. Но. А, дури и тоа не е никаква гаранција дека проблемите се завршени со Бугарија. А, една од првичните тези, ако се кевате на опозицијата, кај нас беше добро, ајде да видиме, тоа беше погрешна теза на Мицкоски, но окей, беше казана, ајде да видиме што ќе биде со оваа работа, под услов да нема други барања. Ако било за човек кој праква ова, ако било сите тие аргументи, да нема други барања. Тоа е нелогично. На крајот Пендаровски, околишното обраќање, експлицитно кажа дека нема никакви гаранции, не само што нема никакви гаранции, току се очекува да продолжат нови и нови, нови постојани проблеми. Што се решава ако 81 пратеник кажа лета магарето? Што се случува? Така. Доставиме простор малку и за корупцијата, иако ова е интересна тема, таа нели ќе ги одреди и политичките движења. Дали, а што мислите ве, дали ако соочен со фактот дека нема да обезбеди двотретинско мнозинство, дека ќе дозволи или како да кажам Ковачевски или владеачката партија да има избори, владеачката коалиција практично? Не. Мислите дори тогаш дека нема? Не, обратна е ситуацијата. Јас мислам дека Ковачевски и СДСМ треба како политички став на својата партија и како личен став да застанат на едно друго стоялиште и да поведат дебата во друга насока за ова барење на бугарите, во насока во која ние разговараме сега. Бидејќи ова што ние разговараме се аргументи. А тезата, ако ние ова не го прифатиме по било која цена запира нашиот пат кон Европска унија, е обична селска пропаганда. Дури не е ни сериозна, току е селска, простачка пропаганда, веројатно дел од пропагандата машина околу СДСМ. Тоа го води Ковачевски, СДСМ ги води директно во пораз. Директно во избор пораз. На редовни или на предвремени избори. Тоа треба да се спречи, значи тој марш кон поразот, марш кон провалијата мора да се спречи за евентуално СДСМ да се надева и сериозно да работи на идна победа на политичките избори, што е работа на секоја политичка партија, нели, да победи на избори. Сите се борат да бидат. Така што апсолутно е ирелевантно прашањето кога и како. Сега тоа треба се направи ако има политички сенски лидер од нас, СДСМ и таа партија. А ако нема, ќе се видат. А колку сметате дека со овие случувања во Дуи малку, како да кажам, Дуи губи на она што го демонстрираше како силен партнер во власта, еве и за преземање на вакви чекори? Ова до двајцата пак ќе одиме уште едно допрашање за корупцијата. А знаете, Дуи е политичка партија која што 20 години е на власт и таа се уште, гледаме и по анкетите, дека се уште има највисок рейтинг затоа што е добро етаблирана во власта и затоа што е... Очекувате значи, битни владе... турбуленции да придонесе со па, ова што се случи со огнената, ова што се случи со огнената група, јас го гледам прво како нели натрепартиска битка за освојување на позиции и дека дури самите тие кажаа нели дека не станува збор за таргет не име да. Таргет дури ниту владата, ниту Ахмети, премиерот да. И така натаму, ниту уставните промени дека се ќе се гласат, меѓутоа таргет им е да ги сменат двајца луѓе во власт. Но според она што го имаме како информации, Дуи лидерот Али Ахмети нема да попушти по вакви барања. И сега како ќе се одвива таа битка натаму, не би сакал да коментирам затоа што се сепак натре политички. Меѓутоа проблемот па токму сметам дека токму затоа од Дуи произлезе приказната да се бара проширување на владата со алијансата на албанците. И затоа сметам дека не може заради внатрешни политички причини ние да ја шириме владата по секоја цена да влегуваат други политички партнери. И не сме само ние што сме против. Има тамо повеќе. И алтернатива е против влегување на алијансата во владата. И некои други, за сега не толку гласни коалициони партнери, кажуваат дека не се за проширување на владата со алијанса. Дуи треба низ внатрепартиска анализа, низ внатрепартиска дебата да си ги расчисти тие прашања. И тоа е нивна работа. Инаку, искрено да ви кажам, споменавте пред малку и борба против корупција. Според она што го гледаме изминативе 20 години, јас сметам дека Дуи е најчистата политичка партија во Македонија. Затоа што нема ниту еден член кој што е осомничен, обвинет или процесуиран за некакво кривично дело. И како ја успева на таа партија така да работи толку честно? Очигледно, да, мислам,
Можете да го сватите ова иронично како да, сакате, но тој е формално правно најчесната партија во Македонија. Еден поранешен сегашен дипломат, а поранешен професор и поранешен министер, беше казал ве на прилика полуна шега, повеќе на вистина, беше вака криминалот, односно корупцијата е фактор на меѓуетничка стабилност во Македонија. Да. Тоа отприка објаснува овој феномен. Инаку само сакам да кажам да додадам едно нешто за Дуи. Дуи, овие превирања може би сега избиваат вака огнено, нели? Инаку се стандард во така поставената партија од самиот почеток. Тоа е партија на командантите. Значи, од Струга, ако погледнете, па кога дојдете вамо до Кумановскиот дел, тоа се сосема различни структури, тоа се сосема различни групи. Карактеристика на таа партија е што ја обединува, сите тие групи ги обединува еден лик, еден, тоа е Али Ахмети, околу не. Без разлика што представува тој лик. Дали е тоа фикција, дали е тоа реална мод, дали е тоа ова, но тоа е човекот што реално одлучува. И во овие околности, без оглед колку самите во Дуи се скарани и се вознемирени, и уште повеќе без оглед на тоа колку овие суфлерите од страна, што на некој начин одговара таа приказан натре, што без оглед што тие мислат околу развојот на ситуацијата, јас само не ги кажам. Јас не би го поценил факторот Али Ахмети во целата приказна. На крај мислам дека ќе успее. Али Ахмети да, и за својата партија, и за да владата, најде, и за коалицијата, да, и за сите така. 20 на години. Да најде начин да ја стабилизира партијата, и таа партија ќе игра во секој случај многу значена, ако не и пресудна улога во албанскиот политички блок на следните избори. Ајде, околу очекувањата, само пак во делот на ова борбата со организираниот криминал и корупцијата, дали очекувате некои битни поместувања барем во 2023 година? Вие рековте Геровски треба нешто конкретно да демонстрира владата. Година и половина, односно пред точно на формирањето на оваа влада, односно пред да се формира оваа влада, кажав дека оваа влада има шанси да обстане, ние како дело таа, доколку сериозно се бори против корупцијата. И тоа го кажав пред, значи, мислам, не јас лично само, туку ние како партија постојано го говориме тоа. Дека сметаме дека е високо корумпирана нашата политичка елита, дека има високи функционери кои што очигледно се од една страна... Дека не е доволно да се сведе само на двајцата поранешни генерални секретари? Ама, апсолутно, да ви кажам, значи, според она што вие се стрекавате со информации секојдневно, вие гледате дека има такви процеси. Ние не сме обвинители и не сме изследници за да ги процесуираме тие дела, меѓутоа информациите ги слушаме. До сега и она што го знае и јавноста, меѓутоа и ние тоа што го знаеме во политиката секој ден, не видовме вистинска волја за борба против корупцијата, затоа што да видевме, прво ќе се прифатеа и нашите барања, што ги имаме во таа смисла. Вториот дел, во однос на судството, ние уште од самиот почеток во програмата, и тоа го договаравме со Заев, дека треба да има, прво, ревизија на оние сите судски процеси политички монтирани, затоа доставивме и закон во парламентот. И беше во некаква процедура да биде донесен, меѓутоа ништо. Понатаму, ревизија на работата на судиите и реизбор на судиите. Вие имате политички систем во кој што сакате да имате независно судство, обвинителот ви го поставува парламентот со просто мнозинство. Тоа е стар модел. Или ќе биде со двотретинско мнозинство, или ќе има, Заев се договараше, се сеќавате со Мицковски, опозицијата да го даде главниот државен обвинител на судиите, не само ветинг да им се направи, ветинг во смисла на тоа кој колку заработил и така натаму, туку да се испитат сите. Ви со стојбата со Уставниот, значи, суд денеска кај Царска повторно повика дека тоа црта дамка и на општеството. Меѓутоа, би сакал уште една реченица само да кажам. Ние, да, добро, така, не, докажете обвинителството, обвинителите и судиите, вие се сеќавате дека за време на шарената револуција имаше многу новинари што излегуваат да се борат против режимот во тоа време на Груевски и Мјалков. Не видовме ниту еден судија. Многу малку адвокати имаше. Судиите по правило беа како слуги на одредена владеачка елита. И тој менталитет продолжи кај судиите во Македонија. И гледате што се случуваше при овие последни избори и така натаму. И околу одлуките на апелационен суд. Не, што очекувате ве вие, Геровски, на тој план и да завршуваме? Не очекувам искрено многу, затоа што еве и од овие последни реакции, особено по ова доаѓањето на
експертскиот казнени од тим од САД, што беше до сега веројатно најжестоката слаканица за македонската влада и воопшто за власта. Се појавија експликации и објаснувања, не паре корупцијата е некаква толку сложена, сериозна машина што никој не може да ја расклупи, ни Илон Маск да дојде овдека, не може да открие што е ова. Многу е проста приказната. Голем дел од обвинителите и од судиите во земјава сепак се обични луѓе кои чесно си ја работат својата работа, но истовремено се разбира не се глупави луѓе, не сакат да изгорат во ние меѓупартиски битки и така натаму. Ако сакате да го фатите тој механизам целиот и го држите под контрола, вас не ви е потребно да го држите, да ги држите сите суди, да ги имате сите суди и обвинители во тефтер. Треба да имате еден председател на еден суд, двајца во апелација, главниот обвинител, да ги имате во джебо, да ги имате на повик, и тогаш имате целосна контрола на судството и целосно, практично, вие менаджирате со така нареченото, односно со лажното справување со корупцијата. Тоа се случи за време на владењето на Зоран Заев. На тој начин се створи контролата, сега вешто се договарале, што се договарале, но на теренот во реалноста се случувало се нешто сосема друго и толку едноставна работата. Значи, врските не се нешто непознати, многу луѓе знаат како тоа функционира. Јас знам како тоа функционирало и како функционира и денеска, и сега не може да се очекува 100 години луѓето да молчат. Но не очекувам баш брзо да се охрабрат сите и оваа влада толку брзо да влезе ова. А потребно е, затоа што тоа исто е еден од начините како сериозно да го подобри и рейтингот, и не само рейтингот, не е ни битен крајна линија, туку довербата генерално на македонците во институциите. Обстанокот на владата, повторно, значи обстанокот на владата зависи од борбата против корупцијата и сега многу повеќе отколку лани, преклани и така натаму, нели? Ви благодарам и за пораките, се надевам дека ќе стигнат до адресите каде беа упатени и благодарност до гледачите. До видување. Втора категорија. Програми што може да